веродостоен, рекол пејгамбер салаллаху алейхи ве селем: "Ла тенафусе илла фи иснатејн." Човек не смее да се натпреварува освен во две работи. Раджулун атаху Аллахул Кур'ан, човек кому Аллах му го дал Кур'ан, и тој го чита, и тој клања со него дене и ноќе. Натпреварувај се таков човек. И да ти го читаш Куранот, и да ти клањаш со него и дене и ноќе. Ва раджулун атаху Аллаху мален, и човек кому Аллах му дал богатство, фа хуа јетесаддаку ва јунфику бихи. И човек со тоа богатство дели, помага, троши на Аллахов пат. Немој да се натпреваруваш. Немој да се натпреваруваш за дуња која на крај ќе биде пепел и прашина. Дуња која на судниот ден ќе дојде како старица, грда, одвратна, деформирана и ќе застане на среде пат. И секој кој ќе оди попат, ќе бега од другата страна. Не сака да сретне таков грд човек. И таа ќе се чуди. "А дојдете ваму, јас сум ваша." "А бегај бе таму. Ние не сакаме да те видиме, не да те сретнеме." "Бе, како бе не сакате? Мен енти, која си ти? Која си ти?" "Иннема ана дуња, јас сум дуња. Јас сум таа за која немаше муабет со брата. Јас сум таа за кој ти беше на суд. Јас сум таа со кој ги прекина односи со роднина, со комшии, со фамилија. Јас сум таа за кој кателтум енфусекум. Јас сум таа за кој вие боревте еден на друг. А сега бегате од мене." Ама гледаш, не ја сваќаш дуња. Ти е дуња, гледаш ова зеленилово. Гледаш пари бе во џеп, гледаш во конто. Не, не, дуња не е тоа. Дуња е мир.